владата донесе нови рестриктивни мерки. Прво, забрана и посебен режим на движење на граѓаните на територијата на Република Северна Македонија во временски период од 20 часот до 5 часот наредниот ден, почнувајќи од 6 април 2021 година, вторник, до 20 април 2021 година, вторник. Второ, на граѓаните кои извршиле имунизација, вакцинација во центрите за вакцина за временскиот период непосредно пред започнувањето на забраната и посебниот режим на движење, им се дозволува враќање до своите живеалишта, престојувалишта, врз основа на потврда за извршена вакцинација. Трето, целосна забрана за посетители, гости во сите угостителски објекти, кафетерии, ресторанти, барови, клубови и други објекти кои во склоп на истиот даваат угостителски услуги, како и во угостителски објекти, дел за исхрана во угостителските објекти за сместување, хотели, мотели, хостел, пансион и други објекти за сместување, или на бензински станици, а оние угостителски објекти кои вршат подготовка и продажба на храна може да остваруваат продажба на алтернативни начини, онлајн или телефонски нарачки и слично. И сите заедно да вршат достава или да овозможуваат самостојно подигнување на нарачката надвор од угостителскиот објект преку штанд, пулт, почнувајќи од 7 април 2021 година, среда, до 20 април 2021 година, вторник. Исклучок од ова се угостителските објекти на меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид, како и угостителските објекти, деловите за исхрана во угостителски објекти за сместување, хотел, мотел, хостел, пансион и други објекти за сместување, за посета од лица сместени во овие објекти. Четврто, целосна забрана за посетители, гости во сите обложувалници, односно приемот на посетителите и работата на обложувалниците да биде овозможена исклучиво преку вршење на шалтерска услуга, шалтер, штанд, пулт, односно угостителскиот објект, дел во обложувалницата, како и во казината, да биде затворен за посетители, почнувајќи од 7 април 2021 година, среда, до 20 април 2021 година, вторник. Следно, пето, целосно забрана за посетители, гости во сите вежбални, фитнес клубови, спортски центри и сали наменети за вежбање, почнувајќи од 6 април 2021 година, вторник, до 20 април 2021 година, вторник. Шесто, се забранува организирање, одржување и присуство, учество на секаков вид на семинари, обуки, работилници, курсеви, конференции и други настани од ваков вид, почнувајќи од 6 април 2021 година, вторник, до 20 април 2021 година, вторник. На земјоделците им се овозможува движење врз основа на дозволите од подрачните единици и општинските кризни штабови до пазарите, назад од пазарите, до нивите и слично. Мерка која што беше овозможена и на пролет. Следно, за време на забраната и посебниот режим на движење на територијата на Република Северна Македонија, сите граѓани кои што живеат во стамбени објекти за колективно домување и што имаат домашни милиничиња, куче, да може да ги изнесуваат надвор од своите домови во вечерните часови во времетраење од 1 час, почнувајќи од 22 часот до 23 часот, најмногу до 100 метри од објектот во кој живеат. Останува на сила строгата забрана за групирање за повеќе од четири граѓани.